civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Знаејќи ја методологијата на Transparency, тоа е на некој начин сопоставено на нашата анализа. Ајде да речеме се надоврзано на неја, но нашата анализа од сосема друг тип. И дури сака да поентира, да прати порака, пак во духот на темата од заробување, која е малку поразлична од тоа што е во фокусот на анализите и мерењата на Transparency. Ние во оваа студија за административниот ум и неговото одзаробување се концентрираме на бирократската неефикасна администрација која има приод кон легализмот, кој што е спротивен од европската филозофија, а тоа е дека администрацијата треба да му служи на граѓанинот. Тука зборувам за обичниот граѓанин. Дека граѓанинот и неговото достоинство, пазете, е во центарот на добрата администрација. Тоа е тоа што ја дефинира како добра администрација. Ние заклучивме дека кај нас има обратна логика. Ги анализиравме текстовите на законите и дојдовме до заклучок дека имаме таков процедурализам на кој што не му е гајле за основната вредност на доброто администрирање, која што го става граѓанинот во центарот и која што е меѓу другото една од вредностите, односно темелните права, формулирана како темелно право, правото на добра администрација. Добрата администрација има две карактеристики. Таа е ефикасна и таа е ефтина. Таа е ефтина во смисла на време и пари за граѓанинот, ефикасна во полза на граѓанинот. Вие имате процедурализам кој што значи бесконечни лавиринти за граѓанинот, значи напор, време и пари за најбанален документ да се добие и во самиот законодавен текст целата логика е таква што државата постојано бара доказа ова, доказа она, скенирано, кога би било скенирано би било добро, судски преведено, нотаризирано, дупло нотаризирано и така натаму. Значи, целата логика е така поставено што како државниот апарат да се штити сам себе од граѓанинот, наместо да го штити граѓанинот од себе, затоа што државата и незините институции, јавните институции се тие што имаат моќ. Граѓанинот е сам и слаб, особено ако не е од високата класа. Значи, целата логика е пресвртена наопаку. Така што анализава покажа на сите текстови што ги считавме како материјални закони во делот на процедурализмот, дека воопшто не е точно дека законите ни се добри, имплементацијата ни е лоша. Напротив, сите поединечни закони, материјални закони, ни се лоши во делот на процедурализмот, од причините што сега ги објаснив, и го стават граѓанинот во постојана агонија за најбазични услови. Така што само можам да кажам дека во кратката верзија на оваа студија ние заклучуваме дека од сите закони само еден е на вистина добар, а не се применува, и тоа воопшто, тоа е законот за општа управна постапка. Кога тој би се применил, на кај 300 закони би требало да се ревидираат и да го можа ти слободно според мене да го укинат процедурализмот што го пропишуваат, најпосле нема што процедури најбанални во законски текст да стојат и да се раководат според начелата на законот за општа управна постапка во изведбата на процедурите. Така, ние тврдиме во таа студија дека дигитализацијата ништо нема да донесе во смисла на добра услуга и демократизација, доколку оваа логика не се пресврти. Сега што сакам да кажам? Ова е нешто што
го наследивме, значи до перфекција развиено и го наследивме од климаксот на заробувањето, на времето на Никола Груевски. И тој тип на административна логика и ден денес владе. Значи, владата на СДСМ или не успеа да го препознае како проблем и да свати дека буквално во административниот процедурализам лежи и правната неизвестност, и, ајде да кажеме, садистичниот, па и оттуѓувачки однос на државата кон граѓанинот, и со тоа се создава поларизација сега по друг тип, граѓанин-држава. Значи, или владата на СДСМ не успеа да препознае дека тоа не е неутрален технички терен администрација, туку тоа е лицето на левијатанот, со кој што се соочува обичниот човек. И тука, значи, нема постигнато напредок според нас, и тоа е нашата анализа. Сега, нашата анализа како се сопоставува на Transparency International. Нас не интересираше, значи, перцепцијата на обичните луѓе за корупција. И не само за корупција, туку и за нетранспарентна, неотчетна администрација и слично. Ние работевме квалитативно истражување, за разлика од Transparency International, ние работевме со обични луѓе, кои што на краудсорсинг платформа кај нас ги споделува своите најобични приказни и агонии од тоа како се мачеле да извадат извод од матична книга на родени, до тоа слушнавме и дека се плаќа под некој прозорче, за да ви го дадат изводот побрзо, до извештај од Народниот правобранител од представки од обични луѓе, кој што соопштува дека Управниот суд никогаш, ама никогаш, во последните 4 години, 4 извештаи анализиравме, не пресудил во полза на обичниот човек или на некаков правен субјект кој што се соочил со државата. Значи, тоа потврдува дека нема ни правда. Управниот суд е празна институција лишена од смисла. Значи, ние за разлика од Transparency се концентриравме на обичниот човек. И јас сметам дека не е прашање на политичка волја, дека не е прашање на идеологија и начин на управување, еве као оваа власт, или отсуство на волја да се реши проблемот. Јас сметам дека има слепа точка на непрепознавање дека во таа обична администрација, секојдневна, во наводно легалистичкото, хиперлегалистичкото управување лежи заробеноста. Според мене, по некоја инерција и оваа власт има импресија дека тоа е некаква безинтересна машина на технократи која што така само професионално си ги извршува работите. Не, во самиот процедурализам кој е наследен од груевизмот останува филозофијата на заробување или заробувачката филозофија. Transparency International, ја знаете нивната метода, тие се занимаваат не се занимаваат, туку го темелат, емпиријата, да кажеме, емпириската подлога на нивната анализа и аргумент, нивниот индекс е сочинет од податоци кои што се собрани од елитата. Значи, business people, така, business community, нивниот фидбек и експерти, експертски аналитички куки. Ние постојано тврдиме и во оваа студија, и во претходна студија што објавивме, исто така поседуваме податоци од истражување на демографски приоритети на маргиналните општествени групи, во кои што спаѓаат и масовни
облици на демографија, како сиромашни, жени и така натаму. Не можам да цитирам студијата, бидејќи само учествувавме како стручна поддршка, интелектуална собственост на друг, но веројатно наскоро ќе излезе, кај што ќе видите дека обичниот човек е соочен со овој хорор на секојдневна администрација и корупцијата гледа таму. Сега, што сакам да кажам? Во тоа истражување се гледа дека обичните мали луѓе воопшто не се грижат за корупцијата на високо ниво. Зошто? Затоа што тоа е не знам, едно ниво над нивната секојдневна реалност, што нив не ги интересира. За нив е тоа висока политика, високата корупција. Нив ги интересира на секојдневно ниво тоа што нив им го засега квалитетот на животот. Така што анализата на Transparency International, која што се базира на перцепциите на елитите, затоа што дури и експертите се фокусираат на тоа што е фокус на елитите, значи на политичките елити, Брисел што вика и така натаму, Брисел налага борба со висока корупција, така што таа анализа се занимава со тие прашања, затоа што елитите, интелектуалните елити, тоа ги интересира, тоа сакам да кажам. Бидејќи тоа е налог од Брисел. Да се занимаваме со високата корупција, корупцијата на белите јаки. Бизнис заедницата, тоа се, нели, големите капиталисти и што нив ги засега. Тоа е, јас би рекла, друга форма на корупција, друго прашање од редот на корупција, но тоа не е гласот на народот. Тоа е гласот на елитите кој што е релевантен, да, како не е важно е прашањето на висока корупција, но тоа се аспекти на корупција кои што имаат врска со создавање добра клима за странски инвестиции, добра клима, нели, за големиот капитал и така натаму, што не е неважно, но тоа не е народното доживување на корупцијата. Многу јасно е опишан и како се формира индексот на Transparency International. Значи, експертско мислење на експертски организации, значи think tanкови и така натаму, светски банки и слично, и бизнес елитата си стои во описот на методологијата. Не е ирелевантно, но тоа не е сликата на, како што се доживува во медиумите, на народот. И сликата на народот е лоша, но се концентрира на ова ниво, средно и ниско ниво, и го обелоденува фактот дека обичната навидум само чисто стручна техничка администрација е еден вид на опресија за нив, еден вид на отежнување на животот, еден вид на суштинска заробеност на државата што им го снижува квалитетот на живот. Тоа е според мене правата перцепција. И такви анализи, само да завршам, имаме работено ние, потоа ние во рамки на таа поголема организација што спомнав, демографско истражување за гласачки приоритети, што работи, кај што учествувавме ние, и уште една организација, МЦМС, има направена анализа лани за перцепција на корупција на средно и ниско ниво. И тоа е тоа што го имаме како инпут и е различно од Transparency. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.